Заврши аплицирањето за субвенции. Во Штипско и Карбинско за финансиска поддршка од државата конкурираат 2266 земјоделци, од кои околу 400 по електронски пат. Во државата за субвенции аплицирале речиси ист број колку и лани, околу 70.000. Навистина, на 1 јуни јас стапив на функција, не беше започнат процесот на пријавување на субвенции. Повторно ради соодветни блокади, ги надминавме тие проблеми, најдовме решенија и го продолживме рокот до 15 септември. Пред да влеземе во емисијата, беа консултирани службите, јас очекувам околу 70.000 апликации, односно соодветна бројка како и во претходната година. Сметам дека така ќе се заокружи овој процес со околу 70.000 апликации. Најголем дел од земјоделците во Штипско пројавиле интерес за мерките во растителното производство. Финансиската поддршка во земјоделството е проектирана на вкупно 160 милиони евра. Од Министерството за земјоделство најавија реорганизација на системот на платежна агенција во интерес на земјоделците кои треба да бидат фокусирани на производството, но и исплата на субвенциите според календарот на активности, односно кога им се најпотребни на земјоделците.